Le. No. Ovi сите кој доставува преходниот пат. Добро. Тоа што го доставија, после тоа го намалувавме у преговори или како беше? Де факто се испостави дека неколку ставки немаат, а ние го намалувавме, ама тоа што го намалувавме, потоа се испостави дека некои ставки тие ги направиле превид и се зголеми, го зголеми и на крајот завршивме со некоја иста сума. Ама немаме обврска тоа што ќе ни го донесат писмено и што ќе го отвориме, тоа да биде конечно. Можеме после да преговараме и да намалуваме, така? Да, така правихме минатиот пат. Значи, они дават писмено, ние ги отвараме и почнуваме да преговараме. Да, по ставки. Значи направивме споредба, не знам, едната компанија, другата компанија, коридорот 10 цени и последен тендер што ги има Агенција за државни патишта, тоа е Струмица Радовиш и плюс коридоров 10 реконструкцијата. Така да имавме ставки од последни неколку покрупни проекти за да видиме до кај. И ставка по ставка де факто се одеше. Затоа викам, мора некој постручен да гледа. И тие работеа 2-3 дена, па ни дадоа извешти, врз база на тоа ние водевме преговори. Океј. Ние се фокусираме само на едната, на поевтината практично. Не, двете, на двете работевме. Паралелно. Добро, океј. Тоа е. Ајде, чао.